Без струја, без грејење, во разрушена куќа полна со мувла, вода која тече од сите страни кога врне. Во вакви услови веќе 20 години живее семејството Најдовски од Битола. Николина зема мала пензија, незиниот син социјална помош, додека незината ќерка повремено живее кај роднините. Сопругот на Николина починал пред 5 години. Вели дека две децении немаат струја во куќата, затоа што е во ваква состојба, а приклучувањето струја е опасно по живот. Не може дека течи вода, страшно е. Не може ни да одржаваме, ни да живееме. Тешко. Сега ме нормален живот, порано живеевме нормален живот. Сега ова не е добар живот за нас. Барам помош да ми помогнат. Во многу тешка ситуација сме. Мрачната и влажна куќа ја осветлуваат со свеки, јадат претежно сува храна. На зима, ако имаат дрва за огрев, шпоретот го палат малку колку да затопли. Дрва немаме за мене ова година. Нешто што остане од лани, так. Имате услови за да земите дрва? Не. За јадење имате? За јадење немаме од центар Будава на Синби. Овде спиеме. Со што се покривате, ви студи на вака студивтико. Но како уште поголем камен на незината мака, Николина вели дека последните 10 години намерно ја уштетуваат куќата. Пријавувала во сите институции, но вели дека досега никој не ѝ помогнал. Во желба за нормален живот, Николина се надева дека некој ќе ѝ подаде рак.